Евреите во Македонија се присутни уште од најстарите времења. За нивното присуство на овие простори сведочи синагогата во Стоби, која датира уште од 4. век. Но нивното значително присуство кај нас се должи на прогонот на 300.000 евреи од Шпанија, кои за време на инквизицијата во 1492 година беа принудени да ја напуштат во рок од 3 месеци. Значителен дел од сефардите, така се нарекувале евреите по потекло од Шпанија и Португалија, ги населуваат просторите на Балканскиот полуостров. Во Македонија евреите се доселуваат во Битола, Скопје и Штип. Битолските евреи за време на нивното повеќевековно присуство активно придонесуваат во развојот на стопанските, политичките, културните, спортските и сите прогресивни движења во градот. Затоа, израснувањето на Битола во значаен економски, културен и политички центар на Балканот во периодот до Втората светска војна во голема мерка е заслуга и на битолските евреи. За време на Втората светска војна, фашистичка Германија и незините сојузници нанесоа непроценлива штета на човештвото. Нацистичкиот режим, олицетворение на немрачните состојби на човечкиот ум, меѓу другото, кој изврши најголемиот геноцид врз припадниците на еден народ. 6 милиони евреи, од кои 1,5 милиони деца, настрадаа на најгрозоморен начин во концентрационите логори на смртта Аушвиц, Дахау, Матхаузен, Треблинка, Јасеновац. На 11 март 1943 година од Битола беа собрани и транспортирани преку 3200 евреи во привремениот концентрационен логор во државниот монопол во Скопје. Само мал број евреи успеа да се спаси и избегнат депортацијата, и тоа благодарение на помошта на нивни сограѓани. На денот на депортацијата од опкореното еврејско мало, по претресите и апсењето на евреите, младинците Саломон Садикарио Мо, Самуел Садикарио, Алберт Касорла и Алберт Трусо успеа да ја пробијат блокадата и да го избегнат апсењето. После неколку безуспешни обиди да се сокријат кај некои лица, побараа за солниште во куќата на Борисел Типармат, член на Комунистичката партија, кој во тоа време, меѓу другото, ја одржуваше и врската со скверската организација во Битолската гимназија. Иако и самиот соочен со опасното од апсење по провала, суценета глава, осуден на смрт како партиски активист и под закана од наредбата за стреляње на секој кој ќе се крие и спасува евреи, Борисел Типармак и неговата сопруга Васка им подадоа рака и ги засолнаа младите евреи во својата куќа, која се наоѓаше во центарот на градот и во непосредна близина на полициската станица. Повеќе од месец дена тие делеа заедничката судбина, стравот да не бидат откриени, немаштијата и неизвестноста. Во втората половина на месец април, откако повторно се воспоставија врските со планината, браќата Садикарио, Алберт Касорла и Алберт Трусо, еден по еден се пренесени од Васкал Типармак до местноста Крива Воденца, каде наодно пред договореното место ги чекаше лицето за врска со партизанскиот одред Гоце Елчев. Заради искажаната храброст и пожртвуваност во тие судбоносни мигови на македонските евреи, на предлог на Алберт Трусо, професор Аврам Садикарио, Жамила Колономос и Лавослав Каделбург, Борис и Васкал Типармак ги добија највисоките признанија од државата Израел. Комисијата за назначување на праведници од секторот на праведниците при Јад Вашем ги прогласи за праведни меѓу народите. Во нивните уверенија за одликување стои: сеќавањето е свето спасение, уверение на одликување. Со ова се потврдува дека на седмицата одржана на 28 ноември 1989 година, Комисијата за именување на праведни, основана од Јад Вашем, Одборот за сеќавање на мачениците и хероите од Холокаустот, а врз основа на презентираната евиденција, одлучи да ги одликува Борис и Васкал Типармак, кои за време на Холокаустот во Европа ги ризикуваа своите животи да ги спасат прогонетите евреи. Затоа, Комисијата им го додели медалот на праведни меѓу народите. Нивните имиња за секогаш ќе останат изгравирани на почесниот зид во градината на праведниците во Јад Вашем во Ерусалим. Кој ќе спаси еден човечки живот е исто како да го спасил целиот свет.